Викендов ќе може да уживаме повторно во сончево време, па така и во текот на утрешниот ден, поточно во првата половина од викендот, насекаде ќе имаме стабилна временска состојба. Во утринските часови можно е по одделни котлини да има услови за појава на слаба магла, но во текот на денот насекаде ќе имаме сончево време со мала локална облачност и слаб ветар од југоисточен правец. Наутро ќе биде студено, но во текот на денот очекуваме максимумот да биде повисок во споредба со денешниот максимум и ќе биде на повеќе места релативно топло. Скопје утре со дневна температура до 17 степени, како и во Велес и Куманово. Тетово и Гостивар 16, Маврово наутро -1, студено, но во текот на денот овде дневна температура до 13 степени. Крушево 12, во Прилеп и Претор 15 степени, Девар 17, Охрид и Битола и таму ќе биде стабилно и сончево, пријатно преку ден, дневна температура овде до 16 степени. Кавадарци и Струмица 18, како и во Демир Капија, Радовиш 17, Дојран 19, во Гевгелија утре најтопло, прогнозирана максимална дневна температура овде до 21 степен. Во Берово наутро студено и утре, -3 степени, овде дневна до 15, Крива Паланка, Виница и Свети Николе 16, Штип наутро 2 степени, овде дневна до 17 степени. И во недела ќе биде стабилно, сончево, студено наутро, топло преку ден, максимумот во интервал од 14 до 20 степени. Во понеделник во поголемиот дел од денот ќе имаме стабилно сончево време со умерена облачност. Но кон крајот на денот ќе има постепено зголемување на облачноста, максимумот од 13 до 19 степени. Но веќе во ноќните часови кон вторник има брз продор на влажна воздушна маса, која ќе се задржи во вторник во текот на денот, која ќе донесе повремени и локални врнежи од дожд. Но како што реков, ова ќе биде брз продор, така што веќе во вторник навечер овој бран во потполност ќе се повлече. Дневната температура ќе биде во благо опаѓање, така што во вторник максимумот од 12 до 17 степени, а утринската ќе биде нешто повисока поради наоблачувањето. Утринска во вторник од 4 до 10 степени. Останете на Телма и пријатно.